И обратното. Да. Е, сега, Захариева се враќа од Берлин дома, одржува една прилично рана пресконференција утрената во Софија, на која што вели: „Постигнавме напредок, но сѐ уште не можеме да кажеме дека сме стигнати до договор.“ Во прво време тоа заликува како на подготвување на домашната јавност за евентуален договор, но подоцна денот и утредента донесуваат друга атмосфера и изјави дека сепак Бугарија не го прифаќа тоа што начално било договорено од Захариева со нашите министри таму и дека се повлекува од тоа. Зошто, имате информации што се случило? Имаме само шпекулации, не можеме да знаеме, бидејќи тоа се случува кај нив внатре, во нивните кулоари, во нивните партии и институции. Наводно тоа што е усно договорено во Берлин е подоцна одбиено и од нивниот претседател и од нивниот премиер Борисов. Вие во вашиот разговор со Радев се рефериравте на разговорот во Берлин? Јас, да не звучи грубо, меѓутоа поставив неколку предуслови за воопшто да разговарам со Радев. Како пријатели можеме да разговараме, како комшии до утре, меѓутоа како претставници на две држави кои се во очигледен спор, јас реков, прва точка мора да биде дека ние, јас и тој, не сме дел од преговарачкиот процес. Тоа го водат работни групи од Министерство за надворешни работи. Мојот впечаток е дека и неговите информации за тоа што се случувало во Берлин, пред и по Берлин, се од втора рака.